Играта Pokemon Go за мобилните телефони продолжува да го полудува светот. Голем број млади со вклучени мобилни телефони почнаа да талкаат низ улиците со една цел – да фатат што е можно повеќе и поретки виртуелни существа наречени покемони. Иако беше лансирана пред 20-тина дена, оваа игра за рекордно време стана светски феномен. Иако играта е достапна само во САД, Австралија, Германија, а од неодамна и Велика Британија, геймерите од цела Европа успеаја да најдат начин да ја донесат играта и во нивните држави. Станувајќи светски тренд, покеманијата не ја одмина ниту Македонија. Иако официјално виртуелната игра се уште не е пуштена во оваа земја, веќе е достапна за секого и со малку труд и пребарување на интернет истата може веднаш да се инсталира на мобилните уреди. Деновиве и Кочани стана еден од градовите во кој главна тема на муабет помеѓу младите е глобалниот хит Pokemon Go. Пикачу, Чармендер, Сквирл и многу други различни видови покемони од јапонската анимирана серија деновиве може да се најдат на многу непредвидливи локации низ градот. На улица, во двор, во маркет, па дури и во болница. Неретки се случаите да се забележат тинеџери кои со телефон во рака шетаат низ централното градско подрачје барајки ги виртуелните существа. Пред неколку денови на Facebook се појави група во која членуваат кочанските љубители на оваа мега популярна игра. Истата веќе број 90 членови, а бројката се којдневно се зголемува. Лудилото ги активираше покемон тренерите од Кочани кои постојано се во меѓусебе натпревар кој ќе фати што повеќе и поретки покемони. Играчите се задоволни од она што виртуелната игра им го нуди во овој град, па веќе стотина покемони се фатени покрај кеот на Кочанска река на градскиот плоштад во трговскиот центар. Покемон манијата продолжува, а постанувањето глобален тренд го наплаќа данокот. Светот е сведок на многу немили и морбидни случаи во кои луѓе настрадале токму поради оваа игра. 22 годишен американец од Орегон бил прободен со нож во рамо додека бил загледан во телефонот, а по несреќата одбил веднаш да добие лекарска помош затоа што бил зафатен со играта. Тинеџерка пак во река во рурална средина во Вајоминг во обид да фати покемон во водата нашла мртво тело. Апликацијата ја предизвика првата несреќа и на нашите простори. Пред два дена, 13 годишно девојче заврши под автомобил додека ја играла играта во Белград. Во САД пак, криминалците ја користат играта Pokemon Go за да ги намамат играчите на одредена локација, а потоа да ги ограбат. Психолозите низ целиот свет веќе апелираат до родителите да внимаваат на нивните деца, затоа што зависноста од оваа игра зема се поголем замах.